Почитувани граѓани, почитувани медиуми. Судиите и обвинители како Наке Ѓоргиев и Иџет Мемети, кои земаат мито и влијаат врз судски пресуди, бараат плати и до 6000 евра со само 2% доверба. Македонската јавност заслужува да знае кои се овие поединци од судската и обвинителската фела, кои се имплицирани во вакви судски пресуди со своите влијанија, а од друга страна, со 2% доверба сакаат зголемување на платите. Група на поединци како Наке Ѓоргиев и Иџет Мемети, тогашни високи функционери во правосудството, беа фатени како земаат мито за да влијаат врз пресуда во вредност од 10.000 евра. А за ова кривично дело и двајцата се спогодија со судот, односно ја надиграа правдата. Со кое лице и како очекуваат од народот и граѓаните, луѓе како Ѓоргиев и Мемети, да бараат зголемување на и онака високите плати? Како народот да очекува правда, кога истите овие луѓе кои земаа по десетина илјади евра мито, се спогодија со судовите? Како може народот да очекува правда и одговорност, кога кој е тој што ја гарантира независноста на оние судии и обвинители кои се спогодиле со Ѓоргиев и Мемети? Кој гарантира дека нема да влијаат истите и врз некои други предмети? На македонското правосудство му е потребен ремонт. Во судството и обвинителството не смее да има остатоци од оние кои ги бираа СДС и ДУИ. Корумпирани и криминални. Заради оваа група на поединци, чесни и транспарентни судии и обвинители не можат да дојдат до израз. Ви благодарам.